екипата на телевизија 24 и Фанпит овој пат ве поздравува од падините на Бистра и од Маврово, каде што можеме да бидеме сведоци на 56-тото издание на Мавровски меморијал. Ова е една од нашите најубави спортски манифестации, каде што можеме да уживаме во трките на нордиско скијање и се надавам годинава да бидеме сведоци на убави успеси пред се на нашите представници. Каква е овде атмосферата, вие ќе може да видите во следните минути и покрај тоа што не имаме баш најсјаен старт, бидејќи на првиот ден не имаме идеални временски слои. Да видиме како сето тоа оди. Имаме една моторна санка убава овде. Добар ден. И сакам да ми раскажете всушност која ви е денес улогата вас и на кој начин им помагате на сите луѓе тука кои што се затечени од временски услови. Логистика нас не е логистика, значи пред се. Значи логистички, значи да носиме тоа што им треба. Чај, нешто такви, топли напитоци, значи. И не знам, има некој проблем да десуваме одма. Мене ме интересира преца како вие се стекнувате со право или дозвола за да управувате со ваков тип на возило. Може ли секој всушност да вози моторна санка? Во суштина, значи нема некоја лиценција или документ, значи ама ние со обука, значи судски центар, значи нека тука работиме, значи имаме обука некоја и така. Сте биле ли во текот на вашата работа сведоци на некои посериозни повреди кои што луѓе ги добивале или несреќа, каде што сте имале прилика да помогнете, да ургирате? Да, значи жал често се случува, значи има повреди, значи не е за транспорт повеќе, значи имаме екипа, значи доктори, значи спасувачи, тука ние одиме само логистика, значи за транспорт, значи да ги земеме, да ги донесеме до што треба, значи до на безбедно место ги вратиме. Уште да ми кажете дали развива ова голема брзина, која е максималната брзина со која што може да вози? Значи развива, значи оди до 100 км/ч. А тогаш кога имаме вакви лоши временски услови, кога дува и кога врне снег, претпоставам отежнат е процесот. Па да, отежнат, ама ипак не, искуството си оправи своето, значи планината си ја знаеме и си тераме пак, по тоа што мора да завршиме, мора да завршиме. Еве сме на една поинаква надморска височина и тука ќе имаме се надевам малку подобри услови за да разговараме за овој спорт. Така и сакам да го започнеме овој дел, бидејќи сепак може да кажеме дека нордиското скијање можеби не е меѓу најпознатите спортови во Македонија и пред се сакам да позборуваме која е причината за сето тоа. Заслужува да добие поголемо внимание со оглед на вашите успеси и напорна работа. Па видете, нордиското скијање е популарно, нормално, најпопуларно во скандинавските земји, меѓутоа и во цела Европа. За жал кај нас се уште луѓето сакаат повеќе да рекреираат на алпски скии и не придаваат поголемо значење на рекреативниот дел на нордиските скии. Меѓутоа, според мене, она правата рекреација е баш на тие скии. И мислам дека кога би почнале да го практикуваат, тоа би ги осетиле сите полезности од овие спортови. Практично работи целото тело, активността се одвива во природни услови, на планина, на чист воздух, на снег. И мислам дека кога би почнале да практикуваат такво нешто, многу од оние кои сакаат да рекреираат би го одбрале овај начин на рекреација. Од друга страна, сепак ќе кажеме дека на вистина овој спорт и не е баш лесен. Вашите услови за работа исто така. Не е лесно човек да остане мотивиран и без разлика на потешкотиите и на временските услови, секојдневно да има мотив тоа да го прави. Ќе ве вратам и вас малку наназад низ годините, бидејќи вие ми дадовте еден пример како вие сте успевале да ја задржите пред се вашата лична мотивација, додека активно се бавевте со овој спорт. Нордиското скијање е во редот на најтешките спортови. За да се успее во овој спорт бара максимални одрекувања, здрав живот и нормално редовно тренирање.
Значи јас како спортист ги поседував сите овие работи и нормално челична волја. Значи кога кажувам челична волја, тоа значи борба со се, борба пред се со природата, со студот, со ветар, со сите тие препреки кои еден човек би го одвратиле од тренирањето. Меѓутоа кога се сака нешто да се постигне, мислам дека не представуваат тие работи да проблем и на некој начин ги тргаш на страна сите тие бариери, работиш напорно и ги постигнуваш очекуваните резултати. Колку денови од годината вие со вашите репрезентативци напорно тренирате? Па еве, за споредба ќе кажам, не е тоа така далеко. Минатата сезона, во олимписката сезона, ние имавме 300 дена работа да организиран тренинг и тоа само по себе како бројка покажува колку е нашиот ангажман во текот на годината. Меѓутоа, да не само олимписката, и другите сезони не заостануваат од таа бројка. Значи се работи преку тек на цела година напорно и практично да минатата година Ставре имаше само 14 дена одмор од 1 до 15 април и тоа беше се. Другото беше се само напорна работа и секојдневни тренинзи. Обично јавноста и луѓето очекуваат први места или високо котирање на тие светски топ листи спортски, а мислам дека тука и недоволно познаваме како во овој спорт се случува бодувањето и дека всушност тие бројки над 50 или 100 во ранг не значи дека е слаб резултат. Можете ли ова барем накратко да ни го објасните? Па јас имам една дефиниција за тоа каде сме ние во овие спортови. Значи кога би се споредувале со спортот во Македонија, сме во тежок професионализам, меѓутоа кога се споредуваме со најдобрите нации сме некаде на средина, многу подобри од оние аматерски спортисти, меѓутоа сме исто толку далеку и од оние врвни професионалци кои ги имаат буквално сите услови. И кога се наоѓаш на средина, нормално е да очекуваш и резултатите да бидат на средина некаде на табелата. Станува збор за поединачен спорт кој кога би биле ние во првата половина или на средина на табелата на тие, а пред се да кажеме дека на врвни спортски манифестации се надпреваруваме. Мислам дека тоа е нашиот дострел и тоа се резултатите кои треба и кои се мотивирачки за нас да ги постигнеме. За илустрација би кажал дека на последните надпревари во биатлон што ги имавме на европските купови, Ставре на три пати беше во првата половина, односно се пласираше два пати во пуршвито. Тоа се сериозни резултати кои ни даваат поттик и не мотивираат да и понатаму продолжиме со напорна работа. Нашата екипа е тука и на вториот надпреварувачки ден од Мафовскиот меморијал и непосредно пред стартот на оваа трка ви пренесуваме како нашите надпреварувачи се подготвуваат. Па време е да влеземе во нивниот чатор и да слушнеме што ти имаат да кажат непосредно пред стартот. Hello. Hi. How are you? I'm good, thank you. Where are you from? I'm from Greece. My name is Melina. Okay, so how you feel before your race? Are you ready? Yes, I think so. Can you explain me a little bit more about the way you prepare yourself? Well, yesterday the race was cancelled, so we just had a 45-minute run and relax and prepare for today. And so today, just got up, had breakfast, warmed up, tried the track, and get to know the track or the course, which is important, of course. And just to warm up and yeah, get ready. So nothing special. I guess that this is not your first time here. It is my first time. Yeah, I've never been here before in this country. So do you like Macedonia and Mavrovo in this place? Yes, it's very beautiful. Yeah. So I guess this is your final preparation. Yes. So how you feel before the trek? Excited to start. Excited? Do you think that it will be hard today or? It depends, we'll see. Wish you a good luck today. Thank you. And we'll see you after the trek. Yes. Okay. Thank you very much. Thank you very much.
Да, ова и вака изгледаат последните подготовки на нашите натпреварувачи. Можеме да ја видиме и нивната опрема, ама и нивната возбуда пред стартот. Така што сега предлагам да видиме што таму ќе се случува и да им поставиме неколку прашања на луѓето кои што се грижат за времето и за се да биде регуларно на стартот. Еве сме, јас би рекла, на најважното место овдека на Мавровскиот меморијал, затоа што заноѓаме на самиот старт и ќе слушнеме во продолжение неколку детали и правила. Многу е и одговорна, ама и убава влогата да сте тука до надпреварувачите. Што е тоа прво што им го кажувате кога тргнуваат? Првото кога тргнуваат, им кажувам да пред да тргнат, да пазат да не ја удрат рампата. Зашто ако удрат рампата, времето почнува да тече. Значи, а они треба да одат на 30 секунди. Кога ќе дојде 28 секунди, он може да тргне и на 28, и на 29, и на 30 секунди. Пошто растојањето се ова такмичар од такмичар се пушта на 30 секунди. Тоа е семафорот. Некои од такмичарите, мислам сите такмичари за Мавровски меморијал го знаат семафорот, позната работа им е и гледаат на 30 секунди дека треба да тргне на старт. Тука се нивните поддржувачи, тренери и така натаму, ама им кажувате нешто друго освен кога е време да тргнат, на пример среќно или со лесно или некој таков да, мотивационен обично, разговор обично, имате? Кажуваме може со среќа. И така. Тие се тие зборови. Тие зборови, а тука е целта. Значи овде кај стартот, кај што тргнуваат, а тука се наоѓа целта, има фоточелија, секој што поминува ова на фоточелијата и го пресечува своето време. Време е да позборуваме за еден многу важен сегмент кој што е дел од овој настан, ама и генерално се оно што се случува во планина, затоа што е важно луѓето кои што тука доаѓаат од било која причина да бидат безбедни. Затоа доктор Корнелија и Александар, кои што се дел од овој тим, и за заштита така и за спасување и за прва помош ќе ни раскажат како сето тоа оди. Па ќе почнеме од дамата, пред се што се однесува до Мавровски меморијал, која е задачата на медикал тим и на Асклепи, ќе објасниме подоцна што е сето тоа. Ама која е вашата улога тука? Во ред, значи драго ми е што сум тука. Нашата улога, значи јас како медицинско лице и Александар како член од Асклепи, е да бидеме тука заслужни за безбедност, како и за дополнително доколку постојат некои повреди за надпреварувачите, така што во секој момент стоиме на располагање на самиот финиш за да можеме да интервенираме. Да, секогаш сакаме да не доаѓа до такви ситуации, е подобро, но се случуваат секакви нешто во планина, а Асклепи, тоа е едно многу интересно, како да го наречеме, здружение, организација, која што е подготвена да помогне во многу ситуации, па ајде кажи ни неколку зборови повеќе како функционирате. Значи, Асклепи е една организација која се соочува со незгоди во планина, односно на луѓе повредени или изгубени во планина, кај што има недостапни терени. Нашата идеја, сето тоа е да човек ако се изгуби на планина или ако има повреда, може да повреди на недостапен терен и да со истиот да го возможиме да дојде до моментот до медикал тим. Сте имале ли вие некоја по-сериозна или по-страшна ситуација каде што сте интервенирале овдека на планински предел? Ние секојдневно се соочуваме со секаков вид на повреди, значи од типот на скршеници до обични дислокации и рани. Имаме многу одлична комуникација и соработка со Асклепи и со целиот тим на ски патролата, така што многу добро функционираме. Асклепи може да помогне при лавинологија, односно одрна снег, кога човек би бил затрупан во снежната покривка, тогаш доаѓаме ние на настап, едноставно со сонда или со лавински лопати да дојдеме да лоцираме човекот кај што е потрупан, за да може да го извадиме. Тоа е, значи, времето траење е многу кратко и мораме да бидеме енергични, експлозивни во сета таа наша работа.
Ева, да речеме во Маврово се заглавува жичарата или снемува струја и да предпоставиме дека има луѓе горе и ние често се прашуваме што ако такво нешто ми се случи, надвор е студено, може да има ветер, снег и така натаму. Кој е начинот на кој што вие тука би интервенирале? Така, значи склепи во такви случаи доаѓа при интервенција, поради што имаме ние мастер инструктор, да го напоменам Коки Циривери, кој е еден од значените во Македонија, поради неговата висока обука, може да кажеме дека при заглавување на жичарата имаме соодветна опрема која може да интервенираме, односно да ги симнуваме луѓето кои би биле заглавени на жичарата. Ама како, објасни ми го посликовито, ми спомена ти јаже? Да, значи сега тоа имаме неколку видови на јажиње, имаме гуртник кој еден од нас човекот би може да се качи на самата жичара, кој би бил обезбеден од друг член на склепи, кој самото качување веќе имаме доста голема пристапност кон заглавениот на жичара. Еве сме внатре во Ратрак заедно со Мики, кој што денеска ни е домакин и кој што ќе не вози. Ти благодарам многу пред се што ни дозволи еве кај тебе на работа да дојдеме. Колку време го правиш ова? Па, година дена. Како доби желба или понуда, на кој начин всушност, ете, започна да работиш оваа работа? Па, желба, дете ја мерак да возам и татко ми исто вози, па и ја да го наследам некој. Потикнуваше тука од Маврово, така што не е ни чудно. Добро, може да тргнеме. Ние сега ќе почувствуваме нели како е човек да се вози во ратракот и патем ти ќе ни објасниш неколку зборови повеќе за вашава функција. Пред се, кажи ми, паметиш ли како беше кога првпат се качи во ратрак и се обиде да го правуваш? Тешко или лесно е тоа човек да го прави? Па, долго сакаш нешто да правиш, не е тешко. Кои се улоги си ги има ратраков? Предпоставам дека мора секој ден овие машини да ги вклучите и да работите, така? Да, секој ден ги вклучуваме. После скијање мора стазите да ги ставаме и ги направиме. Освен нели тоа што мора патеките да бидат рамни и погодни за рекреативците и професионалците, имате ли можеби некои други задачи, на пример кога има невреме, кога се случуваат некакви несреќи и така натаму, што во кои други ситуации вие можете да помогнете? А кога има невреме, луѓе на кои да ги пребациме, да ги пренесеме. Повреден некој многу, ако не може да се пренесе со жичара, го пренесуваме со ратрак. Ова ќе го замолам нашиот снимател сега да ни го сними, бидејќи од тука имаме многу убав поглед. И ти благодарам што овде не донеса, и веќе ги оние препознатливи букви Маврово ги гледаме по социјални мрежи. Ти благодарам многу уште еднаш, мене ми беше задоволство и сакав навистина да почувствувам каква е оваа ваша задача. Се надевам дека во некоја следна прилика и на убави настани во Маврово ќе се видиме повторно. Лавра Јада е личноста која што ги има најголемите моментални успеси што се однесува до македонското нордиско скијање и драго ми е што можеме да поразговараме, особено после денешната трка и покрај тоа што ја немаше таа среќа од овде да заминеш со медал, сепак можам да забележам дека расположението твој не е така лошо, ама генерално како ги поднесуваш, да кажеме, ваквите настапи кога не завршуваат најсјајно или со некој од првите места. Како што напоменавте, 3 секунди ме деле од третото место, односно со медал да си заминам од Маврово и од овој 56-ти Мавровски меморијал. Искрено, навикнат сум да ги поднесувам овие, затоа што често на секој спортист му се дешава истото, да за 2 секунди, за 1 секунда да не стигне до медал и до она што го посакува. Навикнат сум, разочарувањето е многу мало, но следат уште трки.
mora секој спортист да се навикне на професионализам и секој ден да го работи оно што му е зададено, за да достигне врвни резултати. И најголемиот дел од оваа сезона, со тоа што немав премногу фис надпревари во нордиско скијање, малку се насочив на биатлонот, каде што е потребна голема концентрација пред самите трки, затоа што таму една грешка може да го чини спортистот една минута додавање на времето, со тоа што и најдобрите не можат тоа да го надокнадат. Да, таму е многу поголема непредвидливоста, меѓутоа ако треба да одбереш помеѓу овие две, повеќе сакаш биатлон или повеќе го сакаш нордиското трчање? Па би го одбрал нордиското трчање. Повеќе не дека не ми лежи биатлонот, но подобар сум на нордиското скијање. Доколку не би се бавил со овој спорт, може би кој бил некој друг како алтернатива според тебе најсоодветен за сето тоа што ти нели го поседуваш како сила, како моќ, како знаење спортско? Па, да не би бил во овој спорт сега, би ја избрал атлетиката. Ми кажа дека одовде веднаш заминувате на други надпреварувања, тоа значи дека повторно ќе ви треба и сила, и енергија, и концентрација. Ми преостанува само да ти посакам многу успеси во сето тоа што ти предстои на спортски пат. Ви благодарам и на вас.